Месец дена по катастрофалното невреме што го зафати Скопскиот регион, во кое загинаа 23 лица, животот во погодените подрачја полека се враќа во нормала. Поплавените куќи сѐ уште се санираат, улиците се исчистени, а оние кои што беа уништени се тампонираат и репарираат. Граѓаните велат дека ситуацијата од ден на ден се подобрува. Па ја мислам дека се нормализирал, али има уште работа околу куќиве, околу, мислам, комуникација не уште баш функционира сѐ, али подобро е. Првите ден-два немаше, сѐ беше узбунено, немаше ред на ништо. Кога стапи војската, се исподелија на секоја улица по еден капетан, било погодник. И почна војската со багери, имаше од фирмите багери, камиони, сѐ се очисти. Па, се нормализирам помалку, улица, дома, се средуваме колку можеме, се движиме, тоа е. Во тек е исплатата на авансното обештетување. На секое семејство му се исплаќа надоместо 30.000 денари, средства потребни за почетно санирање на штетите. Во дел од поплавените места, денеска беа објавени нови списоци за лицата кои добиле аванс на својата сметка. Ни даде по 500 евра авансно за да почнеме да санираме. Само грешка направија што ги испомеша. Дали е тоа компјутерска грешка, дали е људска, не знаемо. Кој комерцијална, кој стопанска, кој Радобанка, кој тутунска и тука стана малку збрки. А инаку немаше проблем, све е во ред тоа. Оние граѓани што досега не успеале да ја завршат процедурата за пријавување на штетите, имаат дополнителни пет дена да ги комплетираат барањата. Краен рок за пријавување е 7 септември.